По човековото живење се појавуваат многу проблеми заради нарушени односи меѓу луѓето. Олеснувањето на својот живот не значи поквалитетни основни животни елементи. Во многу сегменти се направи дури поголема штета. Најголема сила на човекот е умот. Ако луѓето сакаат да живеат правилно, нужно е да го прават она што е добро, а одбегнуваат она што е зло. Пред стотина години луѓето беа против етиката, бидејќи тврделе дека ги притиска, принудувајќи ги да се однесуваат според строго одредени правила. Најлошо за човекот беше што се уништи разликувањето меѓу доброто и злото. Повторното враќање на луѓето кон етиката започна пред 20-тина години. Тој период се нарекува преродба. Најважна наука на денешницата е етиката, бидејќи постои нагласена потреба од морал, како да се прави добро во својата струка и пошироко. Во денешно време не е можно да се живее без етика, луѓето добија пресилна техничка моќ. Новото во моралот е што секој треба да има право да го крене својот глас против лошите решенија. Во предходниот период постоеше лично извишување над мнозинството, без поголема свесност за своите постапки. Сега секој треба да биде морален. Општите задачи на моралот се да се има добра волја и намера, да се измислуваат и постигнуваат добри цели. Основната порака на мајка Тереза е: не можеме да правиме големи работи, но малечките може да ги правиме со голема љубов. Современиот мислител Ернст Блох бара човек на човека да му биде човек, а не волк. Петте области на човековото морално однесување се следните. Однесување на човекот кон другиот човек. Човековото однесување кон природата. Човековото однесување кон заедницата, човековото однесување кон космосот и човековото однесување кон себе си. Космизам значи заинтересираност за се постоењето. Во денешно време, човекот особено треба да води грижа за себе си. Човекот треба да се ангажира за унапредување на својата заедница, бидејќи со тоа би живеел во подобар свет. Важно е човекот да се грижи за природата, бидејќи неговиот обстанок зависи од неа. Грижата за другиот човек е потребна во денешното време на живење, бидејќи правејќи добро за другиот, правиме добро и за себе.